Опозицијата претендира да биде власт во оваа земја, претендира да победи на наредни избори кои да се пред Република Македонија, и извесни се претседателските избори. Денеска го изградивме нашиот став дека сите мораме да размислиме за надпартиско решение, за човек кој што секако ќе предизвика внимание кон целата македонска јавност, без разлика на политички определби, етнички заедници или било каков друг на разноликости во Република Македонија, се со крајна цел Македонија да добие претседател кој што ќе биде претседател како што заслужува една нормална демократска земја, аспирант за Европската Унија и НАТО. Консеквентно на тоа, знаете, болното прашање за опозицијата е избирачкиот список и изборното законодавство. Мене ми е драго што градиме и негуваме заеднички ставови. Избирачкиот список и изборното законодавство мора да бидат донесени во консензус помеѓу опозицијата и позицијата, и токму по овие прашања овој заеднички став на сите е многу вреден, каде што се надеваме ќе предизвика внимание кај владеачките партии кои што управуваат со Република Македонија во функција на демократската иднина на државата. Ги следиме сите јавни истражувања, јавни анкети, како тоа би можело најдобро да се пронајде во функција на подобар кандидат и модалитети на негово претставување секако во иднина. При тоа, тоа да биде многу природно, прифатливо за граѓаните, не само за нас како политички партии кои што сакаме заедно да излеземе со таа понуда, но колку порано, толку подобро и почесно пред оние пред кои што бараме поддршка.